Преку хуманост, младите струмичани по пети пат ќе го одбележат големиот христијански празник Великден. И годинава Младинскиот совет преку хуманитарниот концерт ќе ја разбуди хуманоста кај струмичани за помош на оние кои им е најпотребна. Пред почетокот на концертот ќе се реализира работилница на градскиот плоштад, на која учениците од 5 до 9 одделение ќе изработуваат великденски украси, кои потоа ќе се продаваат во фоајето на Центарот за култура Антон Панов. Работилницата, која исто така има хуманитарен карактер, се состои од изработка на цртежи и великденски украси, а ќе се одржи на 9 април на градскиот плоштад Гоце Делчев. Изработките ќе бидат изложени, а воедно и ќе се продаваат во културниот дом Антон Панов, еден час порано пред почетокот на концертот. Во изминативе години на великденските концерти учествуваа голем број познати музички имиња од Македонија. Но годинава, како и претходната, свое музичко шоу подготвуваат младите музички таленти од Струмица. Ги поканувам сите граѓани на 9 април во културниот дом да бидат дел од оваа големо уживање, да покажат својата хуманитарна страна и секако да ја почувствуваат еуфоријата на празникот Великден. Мотото на годинашниот великденски концерт на Младинскиот совет гласи «Струмичани за струмичани», со што младите струмичани уште еднаш ќе ја покажат својата креативност, но и сплотеност во организирање на хуманитарни настани.